Сиромаштијата е една од најтешките состојби за било кое општество. Вие, граѓаните, најдобро знаете дека не само зборот, туку и делата за искоренување на сиромаштијата се нашиот секојдневен мотив. И не само на светскиот ден на борбата против сиромаштијата, туку секој ден. И не само заради социјалдемократските вредности, туку заради човечноста. Делата во изминатите години ги насочивме кон подигнување на животниот стандард и намалување на трошоците за граѓаните, а со тоа и намалување на стапката на сиромаштијата. Минималната плата ја зголемивме на 14.500 денари, односно дури за 5.500 денари. Повеќе од минимум кој што дотогаш го примаа текстилците, кожарците, чевларите за својот тежок труд. Социјалната реформа направи пресврт во начинот на кој државата се грижи за социјално ранливите и го подобри животот на околу 300.000 граѓани. Социјалната помош се зголеми и до 300%. За три пати е зголемен опфатот на деца кои добиваат детски и образовен додаток. Денес над 22.000 дечиња ги користат детските мерки со што ги извлекуваме од синџирот на детската сиромаштија. Државата не ги заборави и не ги остави на цедило и стечајците, за кои обезбедивме месечен надоместок. Исто како што обезбедивме државна пензија за оние кои не ги исполнуваат условите за редовна пензија. Тоа се дела кои докажуваат дека се грижиме за сите. Низ укинување на радиодифузната такса, воведување на ефтината дневна тарифа на струјата, намалување на сметките за парно, а некаде и намалување на цената на водата за пиење. Влијаеме врз домашните заштеди кои се одразуваат во сиромаштијата. Драги граѓани, посветен сум на трајно излекување од сиромаштија на што е можно поголем број семејства. Заедно со целиот владин тим работиме на тоа. Тоа го забележувате и во борбата со кризата предизвикана од коронавирусот. Нашето внимание е целосно насочено кон зачувување на работните места и кон подршка за социјално ранливите, како што се стечајците, пензионерите и невработените. Платежни картички со износ од 6.000 денари добиваат самохрани родители, пензионерите со пензии до 15.000 денари и невработените. Тоа се над 85.000 семејства кои ќе си ги обезбедат домашните потреби. Во кризата се препознава грижата, а ние не дозволуваме никој да остане незгрижен. Борбата со сиромаштијата е заедничка и заедно ќе ја водиме, се додека не обезбедиме подобар живот за сите.